105 воспитувачки и негователки од детските установи од Карпош добија сертификати за успешно реализирана обука за зајакнување на капацитетите за работа со деца со посебни потреби, која се спроведе во соработка со Здружението Монтесори. Како што истакна градоначалникот Стефан Богоев, потребата од вакви обуки е потребна и треба да биде почеста, сѐ со цел да се зголеми вклученоста на лицата со посебни потреби и да им се овозможат подобри услови за следење на воспитно-образовните програми. Јас и тимот се залагаме за целосно помагање, инклузивност и вклучување на сите луѓе со посебни потреби во општина Карпош, но особено кога зборуваме за најмладите, тука сите имаме некакво чувство на поголема одговорност и потреба најмногу тука да се сконцентрираме и најмногу на нив да им помогнеме да бидат еднакви. Како што рекоа и пред мене говорниците, секое дете е различно и сите луѓе се различни, меѓутоа, сепак, за жал, во изминатите години и години во оваа држава, а и за жал пошироко, луѓето и особено младите со посебни потреби, сепак каскаа во она што се вели однос на институциите кон нив, за разлика од односот кон сите останати. Затоа чест и задоволство е да се биде на чело на општина која што предничи во ова и се надевам дека не е еден чекор, како што сме сега, туку десетина чекори ќе бидеме во иднина пред другите и општини и државни институции во поглед на инклузивноста и вклучувањето на луѓето, особено, пак ќе кажам, на младите, на дечињата, кои што ни се на сите најдраги, а се со посебни потреби. Во новата 2018 година, ваквите и слични проекти ќе продолжат да се реализираат и интензивираат.